Е, тоа е индиректна последица од тоа, меѓутоа тоа не нема, нема да има никакво значење за целокупната политичка клима во која ние сме. Реакциите на државата, службениците кои се фатени во кражба и во директен подкуп, не би требало сериозно се третираат нивните оправдувања. Значи тоа е директен подкуп, кој не мислеле да излезе во јавно и некако се случило да излезе во јавност. За многу помал подкуп, министрите поднесуваат оставки. Овдека, очигледно, бидејќи се работи за диктатура, функционира по логиката, ние ќе одиме до крај, ние ќе го зголемуваме, притисокот врз опозицијата, ќе има нови и нови кривични пријави и сите нас ќе ни изложат на една тенка опција. Или ќе воедат крвава во полициска диктатура, или ќе си одат. Друга опција они немаат, реално. И во таа смисла сите овие прегледи ги качуваат цената сепак таа опција не зависи само од нив, малку пеки Македонија е мала, па во зависност од меѓународната заедница повеќе од другите како што е Белорусија и Русија, тие сепак зависат од странскиот одлучен притисок и сега со овој притисок они покажуваат дека се живи, дека нема да се дадат, го покачуваат својата преговарачка цена во Брисел и така натака. Во концептот меѓутоа на тргање кон затварање на шефот на опозицијата, ќе го преломи, ќе преломи чашата. Ако тргнат на тука ќе се собери и надворешен и внатрешен притисок. Мислам дека ќе опрела. После тоа, после тој гест они не можат да се вратат назад. До душа они не можат ни сега да се вратат назад, но имаат време барем да преговарат. Во тој момент тоа не може. Они мора да воведат полициска диктатура. Тука нема институции. Сакам да кажам дека новите кривични пријави, по тие смешни основи, никој не ги е сапи ни дома, ни надвор. Пред судиите кои, му, кои го частат е, функционерот од понеделник до петок, се пред тие судии ќе го судат заев или се било кој од нас или било кој друг кој не мисли исто. Тоа е све фарса која се растура вака како како млеко кој кипи. Но тоа никој не го овој третира сериозно од правен аспект, но може да биде сериозно од политичко-полициски аспект, ако тргнат во таа опција на конечна полициска диктатура. Тоа е единствено прашање кое тука може да биде интересно за анализа. Никакви детали посебни не се битни. Што би можеле да очекуваме во тој случај? Дали е реална опасноста да се уапси во моментов лидерот на опозицијата, затоа што заканите, мислам, дека никогаш не биле поголеми? Па таа опција постои, слушаме од различни мести, дали како црна пропаганда, дали како реалност диктатурата со овие бомби толку се разоткрива, независно со шите, како мислиме дека све знаеме, кој ќе го чуете тоа уште еднаш, тоа оди онака до даска. И не само што оди од даска, него тоа така, таква вблам е надвор на земјата, што може би да се обидат тоа да го спречат. Тука има уште неколку многу компромитирачки бомбички и бомби, како на за Никола Младенов, како на за лустрацијата, како она за името, што за нив посебно внатре е проблематична. И ја верувам дека опозицијата има начини и во најлоша ситуација да продолжи со нив, но повеќе сум склон, барем лично мислам, дека они не смеат да го дадат шефот на опозицијата на малтретирање и апсење на ваква диктатура. Тука мора да направат рецка, мора да постои граѓанско собирање кое нема да дозволи диктатурата крај да гази. Не знам која форма такво нешто ќе се направи, а и странците мора да се одлучат која позиција и на која позиција конечно стојат. Дали сметаат дека автентични се снимките кои одат, иако се автентични, а ниф им ги дали исто така, овдека се работи за преговори за капитулација на криминална структура, а не за преговори меѓу политички опции. И мора да застанат поцврсто по тоа. И тие кои кои се посредници, мора да ги земат под рака, тоа се вика на твистен како се вика, и вика, овие се вашите опции, немате други опции, а не да ги носат на некакви формални, безвезни преговори, кои ништо не одластуваат, овие стојат на некакви смешни позиции, опозицијата ги кажува, свои тука ништо нема да се случи, без сериозни посредници, кои треба да ја објаснат на власта во кои опции им стојат располагање единствено. Како криминална група која узурпирала власта до крај, Ова не е преговарање меѓу демохристијани и социјалдемократи кои имаат проблеми. Ова е криминална група со сите нас останати. Опозицијата само тука нас не представува. Сите нас, сите наши права приватно ни се скршени, не е само на заефи и Радмила правата. практично сите ние сме жртви и криминалната структура од друга страна е перпетуатор, односно починител. Значи, велите дека индиректно беа признаени разговорите како веродостојни. Во тој случај, што е со узурпацијата на извршната власт во судската, во истите разговори, разговори односно бомба која што беше имитувана завчера, беше имитуван еден разговор каде што директорот на УБК договара со а, Костовска место во судскиот совет. Што не кажува ова за поделбата на извршната и судската? Власт? Под, видите, тоа покажа само на еден е, до крај бестијален начин е, како е таа власт растурена и како е под чизмата на извршната власт злопотребена. Таа власт во секоја процедура што би ја водела судската власт само би го покривала криминалот на извршната власт. Та не функционира делење на правда, туку функционира во покривање на криминалот на власт. Така тоа функционира во диктатури и така функционира и кај нас. И никој нема веќе сомнеш за тоа. Дури ни ВМРовците немаат сомнеш за тоа. Дека тоа така функционира. Тие детали околу фолклорите кој кого местел, ги видовме конкретно, можеби сите детали не ги знаевме, но знаевме генералната слика. Сега тоа се разот кренака баш до крај кога банана е, излупена. Сега е големо прашање, дали македонците како граѓанство, ги под своите права. Дали сметаат се дали сметаат дека се стадо кое може да биде газено до крај без никаква реакција со темата па добро ова се наши па не узурпираат, не крадат, не ова нова, наши се или е тоа скандал кој мора да се биде прекинат и да тоа да не може да се повтори никогаш повеќе. Тоа е прашањето клучно. Кој полека полека како се дига целата атмосфера ќе се отвори кај македонците. Дали тие всушност се луѓе кои ги са под своите човекови права за нешто, за било што? Бидејќи ова што сега не се случува и со нифим се случува и што нас не се случува, никогаш не се случувало, вклучувајќи го и комунистичкиот период. Значи целиот комунизам, односно доцен социализам, ваква узурпација на власта и вакво самовластие не постоело, ваква диктатура не постоела, вакво кршење на правата на новинари, писатели, академија, доктори не постоел. Сега ќе видиме како тоа ќе заврши, како ќе ни изложи нас, нашата совест. Дали имаме доволна енергија, се спротивставиме, на кој начин ќе се спротивставиме, што сме све спремни да рискуваме за слободата или за некаков минимален пристоен поредок демократски. И тоа, како да ви кажам, си посакувам, Тука има надеж, колку и да сме цинични по некој пат, има надеж. Например, надеж та е фактот дека они сами признаваат дека ги украли изборите 2011. Гледате, ние, нашиот народ одлучил 2011. Дека после пет години им е доста од ова власт и се префрлил. Со нив кои го украле, ти сами велат од разговорите кои украле 150.000 гласови, тоа не им допуштиле на народот да се види. Знаете, не можете против тоа да се борите, ако не ја срушите таа власт и тие институции. Второ, студентите покажуваат еден систем на нов политички говор, кој е звореден, кој на друг начин ја третира собствената слобода и собствените права. Што она, што се кое вели дека кај македонците им фали, се борат за своите права до крај. А тие две точки, народот кој одлучил каков, што велат они, каков таков народ, се пак одлучил се поместил композицијата. Сега, они не... скоро да немаат шанси сериозно да победат во нормални избори. Кога 2011 ги изгубиле по нивно кажување, после се ова што се случува. И друга, ова нова генерација студентски протести кои што покажуваат нов политички говор. Во таа смисла, тоа е оптимизм. Ке видиме се како тоа оперативно на терен изгледа ова пролет кај нас. Дали мислите дека има воопшто клима кај народот во Македонија да се вклучи во директно решавање на политичката криза? Дали има доволно маса, доволно расположение тоа да се случи и дали има волја во Европска унија да учествува како посредник? Па ја мислам дека странците ќе ги озасилат притисокот, ќе сменат гарнитурата на посредници и ќе влезат посериозно во посредување. Мислам дека имаат една тактика да преку Македонија покажат како пример рушење на диктатура, дека нема да толерираат со нивни пари да се изградат мали, бестијални, безобразни диктатури, независно дали тоа се одвива надвор од Европската Унија. И мислам дека тука полека, полека ќе засила тој притисок. Во меѓувреме, истовремено тоа ќе коиндицира со, коинцидира со э, растот на незадоволството, кој е независно, што е вака латентно, тоа шефот на опозицијата добро го прави. Мислам, он го прави тоа на начин што се излага до таква храброст и личен пример, што на некој начин импресионира. И тоа е добра, добра, тоа се бара од политичарите. Сите нас на некој начин да го да је постават во тоа валкано и тешко ниво со пример на само жртва. И тоа е добро. Ако забележате, сите вакви материјали оделе кон од него не оделе кон мене, не оделе кон други новинари, него кон него. Значи, дури и кои му ги давале, него го есапат дека е доволно силен тоа да го изведе, да не прави компромис со него, што е комплимент индиректен за него. Независно дали го сакаат како мислат дека е, дали ваков, дали ваков, ствари тој е израсна во една херојска фигура на ова транзиција, посебно во Македонија. Тоа е моја мислење. Каква е државна тајна тоа? опремата се купува, некој опрема, не вика која опрема, како опрема. Вика дека се примала донација под наводници, ние велиме директна корупција или мито, од толку и толку пари и се договараат на кои сметки. И што е тука неясно, што е тука државна тајна по акцијата према Зајев ја држат странците на некој начин, они до се веројатно и би го апсиле да го спречат во таа ситуација и може би калкулација дека јавноста ќе ја се побуни сепак ќе превршат. Иначе за нив тоа не постои, правен резон не постои, правни правила не постоја, човек кој прав не, они тоа би го направиле. Само странците ги држат, тоа би било скандал, затварање, може да им би ги им блокирале ова што викат американците, имотите надвор. Па тоа е резонот што ги држат тие кучиња се уште не пуштени во лов.